30-дневен притвор за петмината турски државјанин, сторителот кој пукаше во кафуле на плоштадот во Штип и уште четири лица кои му помогнале да избега. Осомничените вчера вечер беа спроведени пред судија на претходна постапка. Министерството за внатрешни работи во координирана акција помеѓу СВР Штип, СВР Скопје, специјалните полициски сили на Министерството, интервентната полиција Скопје ги идентификуваше и ги уапси како сторителот, така и оние кои што помагале во бегството на турскиот државјанин кој што стори убиство во Штип. Сите осомничени се турски државјани, од кои тројца имале пријавено престојувалиште во Штип, додека извршителот на убиството и еден од помагачите биле без пријавен престој во државата. Постои основано сомнение дека прво осомничениот 21-годишник на почетокот на месецов во Скопје од непознато лице за сума од 1100 евра купил пиштол со калибар од 9 милиметри со избришани податоци за модел и сериски број. Потоа со тој пиштол на 8 мај во вечерните часови во кафе-бар во Штип со умисла и од безобзирна одмазда лишил од живот едно лице, исто така турски државјанин со престој во Штип. Преку мобилни апликации се договориле со жртвата да се сретнат за наводно да ги надминат долготрајните недоразбирања меѓу нив. Но по 15-минутен разговор во угостителскиот објект, осомничениот влегол во тоалетот и веднаш излегол, па на вратата која го дели отворениот од затворениот дел од кафулето, го извадил пиштолот и испукал неколку куршуми во правец на оштетениот, нанесувајќи му повеќе огнострелни повреди, од кои подоцна починал. Истата вечер, останатите четворица осомничени, тројца мажи и една жена, сите на возраст од 22 до 28 години, му помогнале на сторителот по извршеното кривично дело, за кое е запретена казна доживотен затвор. На точно неутврдена локација во Штип го качиле во автомобил БМВ, со кој управувала осомничената девојка и сите заедно се упатиле кон Скопје. Кај наплатната станица Миладиновци на автопатот Штип-Скопје биле пресретнати и запрени од полициска патрола и се дале во бегство, но биле уапсени.